Поројните дождови кои во изминатиов период го зафатија Кратово, го оставија семејството Мустафови без покрив над глава. Потпорниот зид над нивната куќа не го издржа притисокот од надојдените води и се урна врз куќата на Мустафови. Нивниот дом е комплетно уништен, а избегната е поголема трагедија, бидејќи од шесчленото семејство само бабата била дома и минала со полесни повреди. Кратовскиот огранок на Форумот на жени на Социјалистичката партија на Македонија излезе на терен и упати повик да му се помогне на семејството. Упатуваме апел до сите хумани граѓани и организации и институции да им помогнат повторно да изградат нов дом за ова семејство. Воедно сакаме да им се заблагодариме на сите граѓани, институции и организации што помогнаат во досегашните акции. Домот на Мустафови веднаш по несреќата го посети градоначалникот Мите Андоновски. На негов предлог, Советот на општина Кратово донесе одлука на семејството Мустафови да им додели парична помош во висина од 30.000 денари.